Добар ден, почитувани, добре дојдовте во уште една нова телна амбуланта, реализирана во соработка со Клиничката болница Жан Митрев. Околу една третина од возрастната популација има хипертензија. Две третини од лицата со покачен крвен притисок не се свесни дека имаат ваков проблем. Неконтролираниот покачен артериски притисок се нарекува уште тивок убиец, бидејќи создава низа опасни состојби без предходни очигледни симптоми. На каков начин правилно да го измериме притисокот и да го ставиме под контрола, ќе ни објасни гостинката која што со мене во студиото на Тилма, а тоа е доктор Јасмина Зафировска, специјалист интернист и како во Жан Митрев клиник. Добре ви дојдовте во студиото на Тилма. Добро ве најдов. Поздрав до гледачите на вашата телевизија. Се повеќе луѓе страдат од хипертензија. На што се тоа, на што се должи тоа, докторке? Дали може би продолжен животен век, животни навики, дебелина? Има ли науката конкретен одговор што е причината за овој толку чест проблем со крвниот притисок? Покачениот крвен притисок е една од најчестите причини за посета на амбулантите во првично во обшта медицина. Значи, обично пациентите се јавуваат на преглед поради вредности кои што се наднормалата на покачениот на крвниот притисок. Обично, значи, тоа е една од најважните причини кои што до сега ја имаме и кај нас како една од главните причини за проблем со притисокот. Така. А сега кажете ми, што е нормален притисок, докторке? Кои вредности се нормални? Што значи одстапување? Би сакала да кажам и некои податоци кои што се од Светска здравствена организација. Значи, податоците се од 2021 година. Се однесуваат на пациенти кои што страдаат од крвен притисок покачан. И тоа изнесува околу 1.300.000 луѓе кои што се болни на планетава кои што страдаат од покачен крвен притисок. Тоа е навистина огромен број, огромен број на лица од, дали се тоа од повозрастната популација или пак може да се јави кај младите? Значи, тоа е една возрастна категорија помеѓу 30 и 79 години, годишна возраст. Така вела дека тивок убиец, бидејќи не дава никакви симптоми. Што тоа значи? Може ли со години да имаме покачен крвен притисок, када не сме свесни за тоа? Значи, тоа е најчестиот проблем, што пациентите кои што имаат покачен крвен притисок, обично не го чувствуваат тоа, не го доаѓаат на лекар, дури од кога ќе се појават симптоми од другите органи. Значи, може да се појави аритмија, може да се појават срцев инфаркт, мозочен удар, крварење од носот, значи такви некои проблеми кои што обично ги тераат пациентите да посетат доктор. Во тие случаи тогаш наоѓаме значи покачени вредности на крвниот притисок, меѓутоа со едно мерење никогаш не се започнува со терапија. Обично чекаме два пати пациентот во рокот 4 недели, значи да посети докторот па да започне дури тогаш, со терапија. Да се постави дијагнози, да се започне со терапија. Да. Што се случува кога крвните садови се постојано изложени на голем притисок од покачениот крвен притисок, со штетуваат ли? Да, да, секако. Значи, крвниот притисок е онај притисок што го прави крвта врз крвните садови. Обично тоа го регистрираме преку мерење, значи се поставува апарат за притисок, обично и пациентите имаат дома. Со тој апарат го мериме крвниот притисок и на тој начин одредуваме значи колкав е крвниот притисок во домашни услови. Долготрајното покачено ниво на крвниот притисок резултира со тоа што долготрајно крвта удира со поголем крвен притисок врз крвните садови и на тој начин прави оштетувања во смисла на микроерозии на кои што се налепуваат со тек на годините тромбоцити, значи вишок на маснотви и на тој начин настанува запушување на крвните садови и оштетување индиректно на крвниот сад. Значи ги прави подложни на атеросклероза и потоа следуваат низа кардиоваскуларни болести. Да. Можете ли да ни кажете какви се тука кардиоваскуларни болести може да се јават како е резултат на покачениот крвен притисок? Какви се последици? Последиците од покачениот крвен притисок се мозочен удар, значи најчестата причина за мозочен удар е покачен крвен притисок, исто така миокарден инфаркт, проширени крвни садови како што е аортата, аортна дисекција може да се јави кај акутната хипертензивна криза и може да се јава значи други проблеми од страна на бубрезите, очите, значи оштетување на очно дно. Може да се појави со тек на годините, исто така и оштетување на бубрезите, што би дошло и до дијализа.
За да се постави диагноза, треба правилно да се измери крвниот притисок. Што тоа значи? Дали кога се мери крвниот притисок треба да седиме? Седно ли, дали седиме или лежиме, еве, на пример? Дали сме подпрени со грбот или не? Да. Постојат неколку правила за правилно мерење на крвниот притисок. Јас вообичаено на моите пациенти секогаш им кажувам како се мери правилно притисокот. Никогаш не треба да се измери наутро, кога ќе станат веднаш од кревет и да го измерат притисокот. Вообичаено тогаш имаме нормално малку покачено ниво на крвен притисок. Со тоа што препорачува, значи нормално да се мери притисокот во седната положба. Со тоа што пациентот треба да биде подпрен со грбот на столче или на кревет, треба претходно на 40 минути да биде одморен. Ако правил некоја физичка активност, значи треба да се смири. Ако му е полна мокрачната бешика, треба да испразни. Исто така, ако пушал цигара, ако јадел, исто така треба да направи пауза од 30 минути и после тоа да седне и да измери притисок. Секогаш манжетата која што се поставува на левата или на десната рака треба да биде во ниво на срцето, раката е испружена и да го измери притисокот, зависно со каков апарат располага. Каков апарат предпочитате, односно препорачувате да користат пациентите, дали дигитален или оние што се стандардните, со манжетна, со слушалки? Па, вообичаено кај помладата популација, може да користат и обичен апарат, кој што е живин манометар. Меѓутоа, попрепорачливо е кај повозрасните, пошто некогаш има и слабост во слухот, не може да го регистрираат првиот тон, кој што е всушност и најважниот. Затоа ви требало да користате апарат на притисок, кој што е дигитален. Секако, кој што се постава манжетата, како што спомнав, на надлактицата, се мери крвниот притисок обично и на двете раце. На едната и на другата рака не би требало да има поголема разлика од 10 мм живин столб. Но што во случај ако има разлика? На која рака потоа треба да се мери притисокот? Да. Ако постои разлика околу 10 мм живин столб, се зема поголемата вредност секогаш. Ако постои поголема разлика од едната и другата рака, тоаш предпоставуваме дека се работи за некои проблеми кои што се поврзани со запушување на циркулацијата, поточно на субклавијата, на венат, на артеријата, која што ја снабдува, го снабдува горниот екстремитет со крв. Дали е важно манжетната колкава е, дали е преширока или пак претесна? Треба ли да се стави на кожа или пак е седно, може ли врз ракавот од блузата? Значи, основните правила се да се постави на гола кожа. Некогаш, кога брзаме во нашите амбуланти, мериме и притисок преку тенка кошула, ако немаме време за брза реакција, меѓутоа најправилно да се постави на гола кожа. Со тоа што првиот удар, ако слушаат со слушалки, значи првиот удар го означува систолниот, односно големиот крвен притисок, што е резултат на контракцијата на срцевиот мускул, додека вториот удар, кој што обично е 5 удари после првиот удар. Добро. Го регистрираме последниот удар, јасен и чуен удар, кој што го означува малиот притисок, односно диастолниот притисок, и се должи на срцевата релаксација. Значи има горен и долен притисок. Ке ни ги кажете потоа во текот на емисијата и вредностите, но би сакала уште да ве прашам доколку првата измерена вредност. Еве, мериме притисок неколку пати. Првата измерена вредност е висока, а потоа следните се пониски. Која вредност треба да се земе како точна? Ако пациентот мери неколку пати поред и се добијат различни вредности, обично се зема средната вредност. Значи средната вредност. Да. А колку пати едно по друго треба да се мери притисок пак, и дали тоа се препорачува? Пак ќе кажам дали располагаат со дигитален или со обичен апарат. Значи, кај пациентите кои што имаат дигитален апарат, се препорачува обично да има 15 минути размак меѓу првото и второто мерење и после секое следно мерење, за да нема големи одстапувања во вредноста. Инаку, при посетите на, како што спомнав на почетокот, значи, кога пациентот доаѓа за прв пат во амбуланта на доктор, на општ лекар обично или на некој систематски преглед, кога докторот наоѓа покачени вредности на крвниот притисок околу 140, 190 или над тоа, тогаш не започнуваме веднаш со терапија, него се препорачува
следната посета за отприлика 4 недели, да биде пак во амбулантата на докторот и да се измери крвниот притисок повторно. Ако и вториот пат наоѓаме таква вредност иста 140/90, тогаш се препорачува да се започне со терапија или со некои други постапки, што ќе кажам понатака како се третира покачениот крвен притисок. Така има нормална вредност крвниот притисок, покачени вредности и ниски вредности. Па што представува нормална вредност и кои се тие вредности кои што треба се сметаат за високи? Најновите светски препораки кои што ги има усвоено Сдруженијето за хипертензија викаат дека нормален притисок е помал од 120/80. Mm-hmm. Значи, високо нормален го рачунаат за притисок кој што е до 130/80, покачен крвен притисок од 130 до 140 со 89 до 90, значи го означува првиот почетната фаза на хипертензија. Вториот стадиум на хипертензијата е на покачен крвен притисок диастолен над 90, а систолен над 140 до 160. Секој крвен притисок што е над 160 со 90, значи 160 со 100 и така натака, значи означува дека тоа веќе се работи за една неконтролирана хипертензија. Ако во моментот кога доаѓа пациентот за прв пат во амбулантата на докторот, се измери притисок кој што е 180, 170, 190, се препорачува уште веднаш да се постави диагноза за хипертензија и да се започне со терапија. А што е со повозрасните лица кои што обично имаат благо покачен притисок, се смета ли тоа за нормална вредност после одредена возраст? Значи, секако се прави една ризик стратификација во моментот кога ќе дојде пациентот и ќе се постави диагноза за покачен крвен притисок или хипертензија, се прави ризик стратификација во однос на другите параметри. Значи, тука влегуваат возраста, полот на пациентот, други коморбидитети во смисла на диабетес, ако има пациентот проблеми со бубрез или некои други хронични болести, како пулмонална фиброза или некои други слични заболувања. Сите тие заболувања го зголемуваат ризикот кај тие пациенти и постоја такви таргетни вредности на притисокот кои што се препорачуваат кај пациенти со диабет, кај пациенти со хронична бубрежна инсуфициенција и секако треба да се постапува спрема тие препораки и гайдлайнс. А колков дел од пациентите, доктор, имаат маскирана хипертензија, односно во домашни услови имаат покачен крвен притисок, ќе дојдат на лекар, немаат. И обратно, во домашни услови немаат, но кога ќе влезат во ординација, им се качува притисокот. Ги има такви пациенти, доста би рекла така. Може би 1% од сите пациенти кои што доаѓаат има таков проблем. Со влегувањето во болница или во амбуланта, чувствува дека некоја вознемиреност, некоја непријатно чувство и се покачува крвниот притисок. Затоа препорачуваме два пати пациентот да дојде едно по друго. И кај пациенти кои што има така наречена маскирана хипертензија или хипертензија поради бел мантил, ја нарекуваме, препорачуваме да се носи холтер, 24-часовен холтер мониторинг, притисочен, кој што го носат во домашни услови, во домашна атмосфера. Кај таквите пациенти кои што носат апарат, значи 24-часовен апарат за крвен притисок, се гледа, ако притисокот е во анализите кои ќе се направат по добиените резултати, ако притисокот е покачен од 135 со 85 во поголемиот дел од денот, значи пациентот сепак има хипертензија и би требало да се направи пак таа ризик стратификација во однос на полот, возраста и другите параметри и да се започне со терапија. Така да ги вклучиме и гледачите да постават прашање во денешната Тилма амбуланта. Од овој момент емисијата ќе биде контактна и ќе биде отворена за сите ваши прашања и дилеми на оваа тема, покачен артериски крвен притисок, начин на лекување, како и правилно мерење. Во студиото гостинка ни е доктор Јасмина Зафировска, специјалист интернист во Жан Митрев клиник, која што ќе даде одговори на сите ваши прашања почитувани, но секако и на бројните наши кои што се поврзани со темата на која што зборуваме, а тоа е покачениот крвен притисок, тивкиот убиец на организмот. Колку често кај пациентите ја барате причината
за покачениот крвен притисок. Значи, кога ќе дојдат и кога ќе измерите два или три пати пред да поставите диагноза, потоа се спроведуваат ли некакви испитувања за да се утврди причинителот на оваа состојба? Да, секако. Се предпоставува дека секој пат пети човек во таа возрастна група што ја спомнав предходно 30 до 79 години има хипертензија, некој вид на хипертензија, дали е таа маскирана или е евидентна, значи поседува и пациенти, значи во таа група исто така би ги вметнале тие кои што не знаат дека имаат покачен крвен притисок. Едноставно се навикнале на тие некои проблеми кои што ги имале и ги занемарувале, да кажам, и ги игнорирале по долго време, така да се етаблирал покачениот крвен притисок како проблем кој што почнал да прави проблеми и од другите органи, односно се јавила орган манифестација. Затоа, значи, пожелно е пациентот кога ќе дојде во амбулантата да се направи таква ризик стратификација и да се испита, да, ако може, да се најде причината за покачениот крвен притисок. По 95% од случаите се работи за така наречената есенцијална хипертензија, односно притисок кој што е мултифакторијален. Значи, не се работи само за една причина, него се работи за повеќе причини кои што придонесле да се појави таков проблем. Затоа и се нарекува тивокубијат, затоа што во моментот кога ќе се открие, веројатно постојат веќе проблеми и од другите органи, кои што е потешко да се лекуваат во однос на тоа ако се открие на време, ако на време се лекува, се третира или бар се дадат препораки како да се лекува притисокот понатака. Во тие фактори кои што се причина за есенцијалната хипертензија, би ги споменала како најважен фактор генетиката. Значи, ако некој од блиското семејство, еден или двајца, имаат покачен крвен притисок, веројатно дека и пациентот кој што дошол на преглед ќе има покачен крвен притисок, значи е наследил таа предиспозиција за покачен крвен притисок во тек на животот. Други фактори кои што исто така влијаат на покачување на крвниот притисок е килажата кај обезните пациенти, заради тоа што масното ткиво е богато со крвни садови, а крвниот притисок по некоја формула го одредуваме како минутниот волумен на срцето, количината на крв која што циркулира и периферниот отпор на крвта во крвните садови. Кај обезните луѓе имаме голем периферен отпор во тоа масно ткиво и затоа имаме и покачен крвен притисок, како тргнеме по таа некоја формула. Од друга страна, пациенти исто така кои што се пушачи, кои што консумираат редовно алкохол, исто така спаѓаат во таа група која што е ризична и која што е едно, веројатно една од причините што имаат покачен крвен притисок. Физичката неактивност, начинот на исхрана, масната исхрана, исто така соленото во храната, исто така се голем значени фактори кои што придонесуваат за покачување на крвниот притисок. Имаме двајца гледачи кои очекуваат вклучување во денешната емисија со нивни прашања, да им дадеме предност. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Добар ден. Ало? Е, ве слушаме сега, повелете. Добар ден. Поздрав до вас и до докторката. Сакам да поставам прашање. Повелете. Јас сум жена на возраст од 83 години. Крвниот притисок го мерам предпладне на сабајле, обично станување од кревет и мерење, и секој пат во последно време ми е 140-170. Дали према моите години тој притисок се рачуна за нормален, а инаку од 2009 година сум под терапија, толориста од 50 милиграма на вечер и лерканидил од 5 милиграма на сабајле. Така, ви благодарам за вклучувањето во емисија. Дали ова покачен притисок во однос на возраста на гледачката? Пациентката веќе се лекува од хипертензија, значи има редовна терапија која што ја практикува по долго време. Со оглед на лековите што ги спомна, користи доста добра терапија, да кажам, тоа се нови лекови и сигурно и помагаат. Предпоставам дека нема други проблеми со другите органи, како например кардиоваскуларни проблеми, дали е направено ехо на срцето. Ако од таа страна е се во ред,
тогаш рачунам дека тој крвен притисок би требало уште малку да се изменаджира со начинот на исхрана и со поголема физичка активност. Инаку терапијата е сосема добра. Ајде да го слушнеме прашањето и на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Се исклучил. Во ред. Нека се јави повторно на 3076677. Докторке, ги споменавте ризик факторите кои што може да доведат до хипертензија. Доколку некој пациент има диагноза артериска хипертензија и е обезен, односно има вишок килограми, дали најнапред му советувате да промени нешто во режимот на исхрана, да ослабе пред да преминете кон фармаколошка терапија? Да, тоа е моментот кој што е многу важен да се примени и да се запази за да се избегнат тие компликации од страна на другите органи кај покачениот крвен притисок. Значи, ако се работи за млади пациенти до 30-та година, кај кој што наоѓаме континуирано подолго време покачен крвен притисок, обично бараме причина и во други органи, како, например, стеноза на бубрежната артерија, може да постојат проблеми со хормони, значи хормонски дисбаланс некој. Треба да се најде, значи, конкретна причина зашто кај помлади луѓе не е вообичаено да има покачен крвен притисок. Постојат сега и млади луѓе кои што се доста обезни, имаат генетика, физички неактивни, начинот на живот стресен, кај нив, значи, можеме и веднаш да се започне со давање на терапија за да се менаджира крвниот притисок. Меѓутоа, кај другите пациенти, обично треба матичниот лекар да направи неколку дополнителни испитувања пред да се започне со терапија. Значи, обично потребно е да се направи една комплетна крвна слика со електролитен статус, натриум, калиум, да се видат деградационните продукти на бубрезите, протеините во мокрачата, натриум, калиум, значи да се испитаат таквите параметри во крвта и ЕКГ секако треба да се направи, да се направи првична една проценка на ризикот кај пациентот. Ако се најде нешто во тие отстапувања, во тие параметри, промени на ЕКГ-то, отстапување во смисла на покачен холестерол, триглицериди, гликемија, се прават дополнителни испитувања. Обично се препорачува да се направи ехо на срце, да се направи преглед на очното дно и секако преглед на бубрези. Неколку работи кои што се многу важни да се види дали има орган манифестација, односно дали се таргетирани некои органи од страна на подолго покачениот крвен притисок. Кај пациентите кои што се во таа првична фаза, првата фаза на хипертензијата, што кажав дека е до 140-190, се започнува, значи се препорачува првите 6 месеци, 4 до 6 месеци вообичаено да се направат промени, ако ги има тие ризик фактори кај него, значи да се намали или да се исклучи скроз цигарите од употреба, алкохолот исто така да се намали. Препораките, значи за консумација на алкохол кај мажи се два пијалока на ден, кај жени еден пијалок на ден. Исто така да се намали килажата, да се намали внесот на солта во исхраната и да се започне со редовна физичка активност. Колку сол треба да се внесува? Што ова значи? Обично би требало да се тоа 2 грама кај пациенти кои што имаат хипертензија. Значи треба солта да се минимизира во исхраната и да се препорача редовна физичка активност која што е 30 минути секој ден или барем 4 дена во неделата по интензивна физичка активност. Ако во рокот 4 месеци пациентот пак дојде на контрола со истите проблеми, значи не успел да ги намали, да ги изменаджира тие ризик фактори, тогаш обично се препорачува започнување на терапија со на крвниот притисок и терапија односно менаджирање на другите ризик фактори. Се прави одредување на инсулинска резистенција, односно ако имаме предиабет кај пациентот, исто е така многу битно да се одреди во кој стадиум се наоѓа покачениот шекер во крвта. Исто така треба да се даде и терапија за покаченото на ниво на маснотија и во крвта. Имаме двајца гледачи кои што очекуваат да постават прашање, да ги слушнеме во програма. Добар ден. Добар ден. Повелете. А голем поздрав до водителката, исто така до гостинката. Јас имам родено кај мезен на лекар, многу е добра, ми ја погоди терапијата.
и задоволна сум од незината терапија, исто и како доктор. Така, незиниот пристап, така, и професионалност. Сега, така, ме интересира нешто за сопругот, сакам да прашам. Исто тој има проблеми со висок притисок, пие терапија, ама последно време многу се жали, ногата му се, левата нога му се кочи. А инаку има примерно 3 дози вакцини, па сега не знам дали е тоа последица од вакцината или левата нога, многу има кочење на левата нога. Така што да направи во овој случај, ви благодарам за вклучувањето во програма, да го слушнем и следниот гледач, па ќе ги дадете одговорите на двете прашања. Добар ден! Ало! Во програма сте, повелете? Дали сум ја, нали? Да, да, ве слушаме, во програма сте, ве слушаме, повелете. За притисокот слушам, маќеска мене многу ми беше висок и секогаш ми е висок, ми варира. Пија лорица Х и лосартан и амлопин. Ама ноќеска никако не ми паѓаше до сабајле. 190, 180, 100, 100 камали од 90, така, 95. Прилично високи вредности покрај терапијата, па ви интересира што може да преземете, што да направите за да го нормализирате крвниот притисок. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете, докторке, на двете прашања. А, имавте уште некоја прашање да додадете? Се уште ли имаме гледачката? Уште. Ајде, да го слушнеме и следното прашање. Проблеми со реума. Добра. Многу болки имам во десната нога од кок до стапало. Добро. И колено многу ме. Добро, ова е сега надвор од денешната тема, но ете, докторката ќе даде некои насоки во однос на овој ваш проблем. Ви благодарам за вклучувањето во Телма амбуланта. Повелете. Ја поздравувам пациентката која што била моја пациентка. Во однос на терапијата што се однесува за незиниот сопруг, верувам дека си прима редовна терапија за крвен притисок. Меѓутоа, проблемот со ногата може да се должи на проблем со циркулацијата. Би требало да дојде да се направи еден доплер, да се испита циркулацијата на ногата, евентуално ако има некои проблеми со запушување на артериите, или пак се работи за проблем со кичмата, може да биде некоја ишиалгија, така да треба додатни испитувања. Не би ги поврзала со вакцините, затоа што не логично е такви тегоби да се јават после вакцинација. Така да препорачувам да дојде да ја посети амбулантата и да направиме доплер на крвните садови. А во однос на втората гледачка? Во однос на втората гледачка, гледам дека има доста лекови за менаџирање на крвниот притисок. Меѓутоа, покачениот крвен притисок некогаш се должи и на друг проблем. Ете, таа болка во кичмениот столб може индиректно да го покачи крвниот притисок. Промената на климатските услови, исто така варијациите на атмосферскиот притисок, исто така кај луѓе кои што се метеопати, може да предизвика промени на крвниот притисок. Значи, може да направи или покачување, или намалување на крвниот притисок. Обично, кај пациенткава, предпоставам дека е повозрасна, би требало да се во координација со незиниот матичен доктор да се направат и други прегледи, односно да се види дали има некој проблем, пошто долго време со високи дози го третира притисокот, да се види дали има проблем со срцето, може би да се работи за запушување на крвните садови, кои што исто така може да резултира со нагло покачување на крвниот притисок. Би препорачала, ако не е направила ехо на срце, да дојде да се направи, евентуално некоја корекција на терапијата да направиме. Да вклучим уште двајца гледачи. Ајде, првиот од нив да го каже своето прашање. Добар ден. Ало, добар ден. На добар ден. Сум 66 години. Добро. Сакам да ја прашам докторката, имам утврдено тахикардија. Примам лекови Мепинто 95 и Амеодароне. Лориста од 50 за притисокот. Сабале, кога станам, притисокот ми е 160, 170, 100, 110. Кога ја пријам терапијата, притисокот се симне. Колку што е малиот сабале, толку се симне големиот, а малиот оди на 70 или 60. Е, сега, идам на интернист, вика дека ЕХГ, тој е во ред, нема проблем, тука во нашиот град. Лабораторските наоди се во ред,
Креатининот ми е покачен на 160. Идем на бубрежно во Скопје. Никаква терапија не примам, само контроли што правам. Сакам да ја прашам докторка, дали ми е соодветна терапијата или треба да тражам опут да одам на интерно во Скопје. Така, добро, ви благодарам за поставеното прашање. Благодарам и на вас. Пријатен ден. Повелете. Во секој случај би препорачала да се направат корекции на терапијата која што ја прима пациентката. Има два лека кои што ги спомна, кои што не се баш добра комбинација и може би ради тоа има такви отстапувања меѓу систолниот и диастолниот притисок. Од покаченото ниво на креатининот покажува дека веќе настанала орган манифестација, односно оштетување на бубрезите. Би препорачала кај неза да се направат промени во терапијата. Ехо на срце, ако нема направено, секако да направи. Да се доиспита, значи да се направат и дополнителни испитувања, секако. Притисокот со незиниот проблем со бубрезите не би требало да е поголем од 130 со 70 или 80. Така да се што е изната граница предпоставува и понатамошно оштетување на бубрежната функција. Значи, би препорачала што побрзо да си посети специјалист. Така, ајде да вклучим уште еден гледач. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Јас сум на 63 годишна возраст. Така. Имам терапија за крвен притисок веќе уназад повеќе години, неколку години. Веројатно заради тоа што имам и реуматоиден артритис, па декортинот си го прави своето, не знам. Но долго време пиев наутро бисопролол и пренесал 4 милиграми, се беше окей, значи со години уназад. Меѓутоа, кога првпат со овој COVID-19 дојдов во контакт, да кажам, такво некое пореметување со притисокот да веќе не знаев што да правам. Значи, притисокот оди ненормално горе, па се симнува долу, па бев и до Жан Митрев, па ми дадува таму терапија Мепинто наутро и пренеса, а навечер по потреба, нели пред пиење, ако се покачи, да пијам пола, како се викаше тој лек? Така, пола од некој одобредена терапија, добро? Да, и Хелекс, и некако на тој начин така се смируваше. Скоро пола месец трае тоа. Повторно во фамилија имаше COVID, кај мене повторно така притисокот. Значи, дојде до 204. Па некој ден толку многу се симнува да се соединуваат буквално висок горниот и долниот. Па сега ви интересира што да преземете, бидејќи сигурно е тешко да се живеат со да се живее со вакви варијации во притисокот. Ви благодарам за вклучувањето. Имате ли доста пациенти кои што после прележан COVID се жалат на проблеми со притисокот? За жал, да. Посебно по возрастната популација, после прележан COVID, обично кај пациенти кои што потешко го прележале, ја прележале инфекцијата, каде што биле давани високи дози на кортикостероиди, имале по големи симптоми од страна на белите дробови, можно е да настанало и оштетување на срцевиот мускул, при тоа миокардит, ослабнување на срцевиот мускул, али секако кај тие пациенти имаме доста кои што доаѓаат со покачани вредности, неконтролирани покрај примената терапија. Секако е потребно да се направат додатни испитувања, ехо на срце, ако пациентката еве кажа дека била кај нас посетила доктор, меѓутоа ќе треба да се направи додатна корекција на терапијата во случај или да носи холтер, да видиме дали правилно го мери притисокот во домашни услови, дали има потреба да износи холтер, да видиме во тек на денот како се движи притисокот и евентуално да се препорача промена на терапијата. Навистина, во овој период имаме толку многу големи можности за лекување на хипертензијата медикаментозно. Различни лекови ни се на располагање со различни дози, различни комбинации на лекови, така да секако ќе се стави под контрола. Тука ќе погледнеме еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со денешниот разговор. Почитувани, останете на Телма.
Со доктор Јасмина Зафировска, специјалист интернист во Жан Митрев клиник, денеска зборуваме за покачениот крвен притисок, начинот на кој што правилно се мери, а ќе опфатиме и медикаментозната терапија која што се препорачува за да се стави овој проблем под контрола. Но пред тоа ќе ги вклучиме гледачите кои што малку почека да постават нивни прашања. Започнуваме со првиот од нив. Добар ден. Добар ден. Повелете. Видите, кај мене А ме слушате, така? Да, секако ве слушаме. Повелете. Сега јас сум со затнати уши, па затоа слабо слушам. Имам проблем со ушите. Но ние ве слушаме одлично. А, добро, фала. Мене притисокот обично ми е низок. Меѓутоа почна да ми се менува, да ми се качува 150 горе, па и дури и пулсот да биде равен со притисокот по 150. Значи, а иначе обично имам 79 со 40, 90 со 50, така. Тука, значи низок, али ова што ми игра сега у последно време многу ми зачести. И веќе сум се исплашила, верувајте, нешто... Така, секако состојба од низок притисок одеднаш да се покачи притисокот не е едноставно, пушти забрзан пулс. Така, ви интересира консултација? Што да, каква, да. Каква консултација? Пијам... Каков совет ќе ви даде докторката? Добро, ви благодарам. Повелете. Да, каже само што пие. Имате терапија? Која што ја пиете? Повелете. Осабајле 40 мили на вечер, 40 ништо друго. И не знам што да правам. Во ред. Ви благодарам за вклучувањето. Пациентката спомна дека има подолго време низок крвен притисок. Нискиот крвен притисок исто така представува еден проблем, посебно кај повозрасните луѓе, затоа што не ги снабдува доволно крвните садови на мозокот, на периферните крвни садови, ако испомпувањата на крвта, односно крвниот притисок е понизок од нормалните вредности. Онаа терапија која што ја пие се однесува на аритмијата која што ја има, меѓутоа и воедно го снижува притисокот. Може би треба да се направи корекција на тој лек кој што го зема, на верапамилот, да не би го симнал толку притисокот. Кога е низок притисокот, срцето работи побрзо за да го покачи. Тоа е механизам во нашиот организам, кој што се јавува, значи, регулаторно и ради тоа она има пристапи на забрзана срцева работа. Ако не правела ехо на срце, треба да се направи, да се види дали има проширување на самото срце, на коморите, на предкоморите и дали има некој друг проблем, освен на нискиот притисок. Ајде да го слушнеме и следното прашање од гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Едно прашање на кому и до докторката. Така. Јас пред кризисен период, јас на возраст сум од 65 години. Добро. Пред 4 месеци почна да ми трнат нозете и рацете. Ги направи сите можни прегледи, помислив дека немам доволно циркулација, ги направи сите можни прегледи, од добро или од ја работи, на крајот се воспостави дека имам проблем со кисмата, односно дисплазија хемија почнав, и притисокот почнуваше да ми варира, но никогаш не достигна, да речем, граница до 150, да биде високиот или малиот. Обично ми се движи 130, 180, така нешто, и почнав да го земам аспиринот од со Протек, така да мислам дека со аспиринот не да ти направи проблем, но подобро ми е, но не знам и кога и дали да го земам воопшто, или пак болката ми иди директно од кисмата за да ми се постојано да ми варира притисокот вечер. Тоа така да прашам. И кога е потребно да го земам, дали во вечерните часови или пак на сабајле, а иначе имам атенолол со амлозипин. Да речам од останата група на лекови на... Ви благодарам за вклучувањето во денешната тема амбуланта. Повелете, докторке. Пациентот има покачен крвен притисок, затоа што терапијата што ја спомна е терапија за покачен крвен притисок. Значи, во склоп на целата диагноза, што ги спомна и проблемите со кичмата, би предложила, значи, да продолжи со аспиринот, поради тоа што подолго време веројатно го има притисокот, добро му е регулиран во однос на тие вредности што ги спомна. Аспиринот се дава обично за секундарна превенција, никогаш за примарна, меѓутоа со оглед на возраста, подолго покачениот крвен притисок, би предложила да се продолжи со терапијата,
аспиринот по гайдлайнсите, односно по препораките, се пие обично на гладно, наутро. Меѓутоа, кај луѓе кои што имаат проблем со желудникот, убаво е да се го земаат и навечер. Пред легнување, значи, може двете опции. Докторке, многу пациенти со покачен крвен притисок земаат диазепам. Се препорачува ли? Диазепамот и лек диуретик обично го даваат како ургентна терапија во амбулантите на итната медицина, кога пациенти доаѓаат со покачени вредности на крвниот притисок како некоја итна терапија. Од друга страна, во редовната терапија за лекување на хипертензија, обично никој од нас не го препорачува, освен кај луѓе кои што имаат проблем, да кажам, кои што се преосетливи, некогаш поради стрес, имаат покачени вредности на притисокот. Ако стресот е една од причините за покачен крвен притисок, тогаш може да се вклучи некој од тие лекови, од таа група, бензодиазепини или нешто слично. Со тоа што диазепамот како лек од своја страна предизвикува релаксација на, на мускулниот зид во крвните садови на артериите и на тој начин го намалува индиректно крвниот притисок за нијанса. Меѓутоа, сепак не би ја спомнала како терапија за притисок диазепамот во некој случај. При медикаментозната терапија, колку често се случува пациентите да земаат терапија и потоа да имаат проблем со низок крвен притисок? Толку многу да им го спушти притисокот? Па да. Затоа, онај првичен преглед кај докторот би го спомнала и тоа кај матичниот лекар. Многу лесно се започнува со лекови за покачен крвен притисок. Значи, со едно или две мерења, веднаш се започнува со терапија за притисок и тоа не е секогаш она што му е потребно на пациентот. Значи, имаме пациенти со различна возраст, различни коморбидитети, затоа би требало таа терапија која ако се веќе започне да одговара на целиот профил на пациентот. Значи, ако се работи за обезни пациенти, се има категорија на лекови кои што се препорачува. Пак ќе кажам да не се започнува веднаш со терапија за крвен притисок, затоа што е тоа хронична терапија, се пие долго време. Постојат лекови кои што се даваат по потреба, додека не се постави диагноза за покачен крвен притисок. Меѓутоа, онаа терапија која што ја препишуваат матичните лекари е хронична терапија. Не може да се каже пијај го само кога имаш покачен крвен притисок, него кога се пишуваат лекови од таа група, се знае дека се за подолго време ефектот се постигнува дури од кога ќе поминат 10 до 12 дена, за да имаме полн ефект на лекот. Оние препораки што ги спомнав и на почетокот, да се припази тој период 4 до 6 месеци, да се даде некој период на пациентот во кој што ќе се менаджираат тие ризик фактори, посебно кај помладите, со прв степен на хипертензија, да не се започнува веднаш со лековите. Најлесно е да се напише НАПС, Коприл или некој сличен лек и да се пушти пациентот дома. Затоа се случуваат и такви испади со паѓање на крвниот притисок, лекови кои што не му одговарат на пациентот, се многу јаки, не е дозата адаптирана, обично се почнува со помали дози и постепено се наголемува дозата кај пациенти кај кои што има потреба. Се менува лекот исто така многу често од ако пациентот не постигне добри резултати, оди кај друг доктор, па тој му менува друга терапија, па кај трет доктор кој кажува дека да, ништо тоа не е добро, сега ќе ти пишам јас нови лекови, така да и пациентите се, верувам дека многу збунети, не знаат што да прават. Да се направи, значи, мојата препорака е прво таа ризик стратификација на ризик факторите, дали има потреба веднаш да се започне со лекови. Обично ние докторите треба малку мотивирачки да делуваме на пациентите. Јас обично разговарам со моите пациенти ако имаат некој проблем во смисла на исхраната, тежината, физичката неактивност. Нешто треба што да... може со стил на живот да се промени. Да, так, со начинот на живот. Секогаш сум првично со тоа да започнеме, а после ако има веќе потреба да се вклучи лек. Кај пациенти кои што веќе имаат компликации, го имале долго време притисокот, покажале орган манифестација од страна на срцето, имале мозочен удар или некои други проблеми со бубрези, намален вид, кај нив се препорачува уште веднаш да се започне со лековите и да се постигнат такви таргетни вредности кои што се препорачани за таа група на пациенти.
Двајца гледачи очекуваат вклучување, да им дадеме предност. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Добар ден. Ве слушаме во програма сте. Кој е вашето прашање? За прашањето што е поставено, како да се измери крвен притисок. Така, ние објаснувавме во првиот дел на емисијата детално, но еве докторката ќе сублимира уште еднаш за вас. Да го слушнеме и следното прашање од гледач. Добар ден. Добар ден. Дали се слушаме? Ве добивам знак дека гледачот е на линија и дека има мал проблем да се вклучи во програма. Ке му дадеме уште една можност. Добар ден. Добар ден. Е, сега ве слушаме. Повелете. Се работи за машка особа на 61 година. Оно што го натера да оди на лекар е главоболката, многу честа главоболка, и да кој е војно стресна ситуација поради фамилијарен проблем, болест во фамилијата, на член од фамилијата. Значи, постојано е под стрес и болеста. Mm-hmm. Сега му беше установено висок крвен притисок покрај направените анализи, ЕКГ на срце, ехокардиографија, доплер на крвни стадови. Му беше ординирана коам песа терапија и некој бета блокатор. Е, сега, следно ми е прашање. Пошто многу е актуелна с тоа пандемијата и главоболката, дали може испитување се направено, значи, како што ви реко, и установено дека се работи за есенцијален тип на хипертензија. Мислата ми е дали може да види како последица на COVID. А COVID никој не имал да е вакциниран пациенто, COVID никој не имал во фамилијата ни во близката средина. Така, добро. Ви благодарам за вклучувањето во емисија. Повелете, може да почнете со ова прашање, потоа накратко да му одговорите на гледачот како да го измери правилно притисокот. Да, за гледачката многу убаво ги наброја сите лекови, дури по генерика го наброја и името на крвниот притисок, значи проблемот со есенцијална хипертензија. Се работи за помлад човек. Честите главоболки може да значат дека поради покачениот крвен притисок нешто се случува и во мозочните крвни садови. Би препорачала да се направи компјутерско снимање со ангиографија на крвните садови на главата и на мозокот, каротидните артерии. Ако се работи и за пушач, треба и тука да се види дали нешто да се изменаджира со цигарите, со стресот, да се даде додатна евентуална терапија ако таа стресна ситуација трае подолго време и од страна на неуропсихијатар, бидејќи во овакви случаи неуропсихијатриската терапија може многу да помогне, затоа што некогаш и лековите за хипертензија не може да помагаат ако е проблемот во друга домен. Значи, ако се работи за некој таков стресен момент за да се надмине, може би е по-добро да се зема и некоја мала доза на неуропсихијатриска терапија, која што ќе го релаксира пациентот и индиректно ќе го намали крвниот притисок. Во однос на правилното мерење на притисокот, посветивме некои 20 минути од денешната емисија, но и ве сублимирајте во неколку реченици. Повторно ќе кажам, значи крвниот притисок, зависно со каков апарат се мери, препорачувам тоа да биде со манжета, независно дали е дигитален или обичен апарат, манжетата да се поставува на надлактицата во висина на срцето. Пациентот треба да седи, во седната положба се мери на гола рака. Значи, пациентот би требало предходно да е смирен, ако работел некоја физичка активност 30 минути да одмори, или ако јадел, тогаш пак после 30 минути да се мери, не веднаш после јадење или не веднаш после станување. Мерењето да биде на двете раце, да се прават такви мерења и да не се практикува често многу мерење на крвниот притисок, затоа што и тоа представува еден проблем. Mm-hmm. Затоа што пациентите кои што многу често го контролираат крвниот притисок прават индиректно стрес на самите mm-hmm. себе, очекуваат стално дека нешто се менува, дека ете сега ми е толку притисокот, ете ми е понизок, ми е повисок. Обично препорачувам два пати во денот. Во кој дел од денот? 2 часа по испиената терапија, кај пациенти кои што се на медикаментозна терапија, и обично препорачувам навечер исто така предлегнување.
или после ручек, например, после јадење, но 30 на минути пациентот нека одмори и нека го измери притисокот. Во други случаи, само кога постои проблем, например, интензивна главоболка, вртоглавица, нелагодност, гадење, повраќање, тогаш пак препорачувам да се измери притисокот, евентуално да не настанала некоја варијација. Инаку, често мерење не е препорачливо, затоа што крвниот притисок не е една рамна линија, него е синусоида. Зависи од многу фактори, од нашето расположение, делото, денот во кој што мериме, ете така некои други фактори од околината кои што делуваат, стресни ситуации, така да никогаш не можеме да постигнеме една цел ден да е притисокот 130 со 80 или 120 со 70. Обично препорачуваме, значи, тие мерења да се запазат и ако во тие мерења имаме некои отстапувања, да се посети доктор за корекција на терапијата или евентуално да се износи тој 24-часовен холтер мониторинг за да евентуално се корегира терапијата. Докторке, колку често се среќавате со пациенти кои што имаат резистентна хипертензија, што не може да се контролира со лекови? Резистентната хипертензија е многу мал процент од сите видови на хипертензија. Тоа е хипертензија која што не реагира на вообичаената терапија. Се започнува со многу лекови, се менуваат лековите. Обично препорачуваме да се исцрпи дозата, значи максималната доза од еден лек, пред да се смени друг. Значи, ако се започне со една терапија и не делува доволно добро, треба да се исцрпи максималната доза, па да се премине евентуално на друг лек. Сега се многу присутни комбинации од 2 или 3 лека во една таблетка, кои што многу успешно и многу подобро го регулираат притисокот и од психички аспект, да кажам, друго е која пациентот ќе испие една таблетка, друго е 3 која ќе ги испие наеднаш. Така да овие комбинации се многу по-застапени и многу покажуваат дека има подобар ефект во последните години. Резистентната хипертензија се покажало дека не делуваат многу од овие лекови кои што ги имаме на располагање. Дури сме имале случаи кога максимални дози од многу лекови се дадени и повторно пациентите имаат висок крвен притисок. А докторке, дали е точно еве најдов еден податок дека 50% од лекуваните пациенти немаат регулиран крвен притисок и покрај терапијата неуспешно се регулира? Не знам од каде ви е податокот, меѓутоа можно е да точно едно 5% од тие пациенти кои што се лекуваат, можно е да имаат проблеми. Некогаш е проблемот и од двете страни, и од страна на пациентот и од страна на докторот. Се започнува со терапија која што не одговара на пациентот, не се исцрпуваат максимално дозите. Од друга страна, колку и лекови ние да даваме, колку и да ги менуваме, ако пациентот не се придржува на тие елементи, на тие промени кои што треба кај себе да ги направи, секогаш ќе имаме неуспех. Так. Значи, можно е да постои, не верувам да е толку голем процентот, меѓутоа можно е да постојат такви нерегулирани хипертензии и пациенти кои што сакаат да посетуваат различни доктори, секогаш барат второ, трето мислење, и тука не би го препорачала тоа, затоа што секој доктор си има свој принцип, свој начин на лекување, така да често се случува да се менува терапијата и предизвикува незадоволство од страна на пациентот. Јас не знам дали имаме време да ги вклучиме гледачите. Ке ги вклучиме секако. Значи, ке ги замолам да бидат кратки, јасни, концизни со прашањата во интерес на времето. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Поздрав и докторката. Имам висок присок. Ми одеше до 240 годишен пациент. Сега пијам Копренеса и Корнелин. На Сабајли и навечер. Час пат некогаш најде ми се подкаче притисок. Кога го имав 200 и не взимав лекови, пред би ги вземам лековите, немав ни вртоглавица, не го осечав. А сега малко, ако се подкаче на нормалното на 140, го осечам, ома имам вртоглавица, главно е болен. А испитано ми е се. Се испитав се и срце, и бубрези, и друго. Се, но не е најдена причината за покачениот притисок. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Дали може, се извинам, веднаш да го вклучим и вториот гледач.
Не, тој се исклучил, односно нема време, повелете одговорете на прашањето. Пациентот, бидејќи се работи за помлад пациент, долго време го имал тој покачен крвен притисок, кој што ете, вика дека не му направил никакви проблеми. Од страна на другите органи, значи, не направил до толку проблем со срцето, со мозочен удар. Значи, тие таквите високи крвни притисоци, што можат да направат проблем, значи, се акутни дисекции на орта, акутен миокарден инфаркт. Ова што сега он го спомнува, веќе направил организмот такви механизми да се адаптирал на по-нормални вредности на крвниот притисок и би препорачала да ги запазува тие граници во кои што сега му е воспоставени нови граници на крвниот притисок, затоа што се работи за помлад пациент и веројатно тука е генетиката во прашање, бидејќи се друго што спомна е испитано и нема никаков проблем од другите органи, веројатно генетиката и не спомна дали е пушач.